секој родител заслужува мал одмор, а со нашиот најнов релаксатор Свиндл и бебето и родителите ќе бидат најсреќни. Ајде заедно да го монтираме. Најпрво ги вметнуваме пиновите во жлебовите на ногарките. Ги поврзуваме левата и десната ногарка со главниот уред. Потоа ги спојуваме цевките за да ја оформиме рамката. Ги поставуваме адаптерите на основата и ја местиме на главниот уред. Следно ги вметнуваме цевките во жлебовите на адаптерите. Ја навлекуваме навлаката низ предниот дел на рамката и закопчуваме. Навлаката е од мрежест и удобен материјал и има меко перниче. Ја местиме меката подлога и го закопчуваме безбедносниот појас со три точки на поврзување. Го местиме држачот со меката кадифена играчка и на крајот ја местиме тендата која е наменета за заштита од инсекти. Релаксаторот има можност за ротирање од 360 степени, а тоа овозможува лулење во многу различни позиции. Но тоа не е сѐ. Со релаксаторот доаѓа и креветче, па ајде да го погледнеме и него. Најпрво ги вметнуваме цевките во долните жлебови на основата. Ја местиме основата на главниот уред. Потоа ја поставуваме подлогата на креветчето и ја местиме цевката според ознаката. Другата цевка ја вметнуваме низ ракавот на креветчето и ја монтираме во жлебот на рамката. Потоа навлаката од креветчето ја закопчуваме околу цевката и најважно да не заборавиме да го прицврстиме креветчето со долниот дел од рамката. Го поставуваме мекиот душек и за крај ја местиме мрежата за заштита од инсекти со кадифени играчки. Релаксаторот може да се управува на два начина: со копчиња на самиот уред и со далечински управувач. Уредот може да се напојува со вклучениот адаптер или со четири 2А батерии. Функциите на релаксаторот се следните: копче за вклучување и исклучување на уредот, тајмер од 15 и 30 минути, пет брзини на лување, 12 мелодии, звук на птици и звук од вода, и има и копче за сензор за движење, односно неговата намена е, кога бебето ќе се разбуди и ќе почне да мрда, релаксаторот се вклучува во првата брзина и свири музика за да го успие бебето. Релаксаторот има и Bluetooth функционалност кој се вклучува автоматски. Рачката која се наоѓа на задниот дел може да се подеси во три позиции: А, Б и Ц. Со помош на овие позиции и ротацијата на релаксаторот може да добиеме различни видови на лување. Изберете го релаксаторот Свиндл, затоа што удобноста на бебето значи мир и спокој за целото семејство. Локо Кроко, сѐ за вашите најмили.